Дерби над преворот од 8-то коло во Јадранската кошаркарска лига што се одигра во Белград им припадна на гостите Црвена звезда, кои по едно продолжение го победија својот вечен ривал Партизан со 86-83. Во регуларните 40 минути резултатот беше изравнет 73-73. Ова беше прв пораз за Партизан на домашен терен или вкупно втор и сега има ист ефект како и Црвена звезда и Цедевита, но на лидерското место се црвено-белите поради подобрата кош разлика. Во 8-то коло во АБА лигата се постигнаа овие резултати. Задар МЗТ Скопје Аеродром 72-70, Игокеа Шолнок 72-58, Крка Цибона 66-77, Цедевита Раднички 79-71 и Мега Везура Широки 82-73. Надпреварот Будучност Олимпија, кој заврши 76-78, не е службено регистриран поради жалбата на домакините за постигнатите победнички поени на противникот по истекот на времето. Римската волчица значително ќе го засилува својот тим во зимскиот преоден рок, а медиумите велат дека е блиско до договор со Хавиер Пасторе од Пари Сен-Жермен. Одличниот играч за врска на добар пат да се врати во серија А, овој пат во дресот на Рома. Аргентинецот не се наоѓа во стартниот состав кај Лоран Блан, а таквата ситуација сака да ја искористи спортскиот директор на Рома Валтер Сабатини, кој го донесе Пасторе во Палермо во 2009 година. Двата клуба лесно ќе постигнат договор, а Пасторе неверојатно ќе пристигне на 6-месечна позајмица со право на откуп на крајот на сезоната. Покрај Пасторе, волчицата моментално преговара и со играчот за врска на Тотекем Сандро, а на листата на јануарски засилувања се наоѓа уште еден централен дефанзивец. Серена Вилијамс со тениските турнири во 2013 година заработи $12.385.000, што е повеќе од заработките на најдобро рангираните тенисери Рафа Надал и Новак Џоковиќ. Надал од турнирските награди заработи $300.000 помалку од Серена Вилијамс, а заработката на Џоковиќ изнесува $11.200.000. Следуваат Енди Мари со заработка од $5.416.000, Давид Ферер со $4.086.000, Хуан Мартин Дел Потро со $3.894.000 и Роджер Ферер со $2.798.000. Кај тенисерките со речиси $6 милиони помалку заработка од Серена Вилијамс е белорусинката Викторија Заренка со $6.497.000. Следува кинеската тенисерка Нали со $3.982.000, а четврта е русинката Марија Шарапова со заработени $3.544.000, која сепак најголемиот дел од заработката го заработува надвор од тениските терени. Во NBA лигата синоќа се одиграа 6 средби. Тимот на Портланд Трейл Блейзерс во Бруклин го оствари својот седми триумф едно по друго, соодувајќи го ослабениот тим на Нетси со 108-88. Ламаркус Олдрид со 27 поени и 8 скока и Весли Метјус со 24 поени беа лидери на гостинската екипа за која плеот Лилард додаде 19 поени и 9 асистенции. Кај мржичките за кои поради повреди не настапија Брук Лопес и Дерон Вилијамс, прв стрелец беше Шон Ливингстон со 23 поени, следен од Кевин Гарнет кој постигна 16 поени и 8 скока. Во Оклахома Сити домашниот тим успеа да излезе како победник во неизвестен финиш против гостите од Денвер, славејќи со 115-113. Дурен со 38 поени и 8 скока беше предводник на Тандер, а Расел Везрук додаде 30 коша, 12 скока и 7 асистенции. Тај Лоусон со 29 поени и 8 асистенции беше лидер кај Денвер Нагетс. Во Лос Анџелес, Мемфис беше подобар од тимот на Лос Анџелес Клиперс со 105-102. 26 поени и 15 скокови оствари Зек Рендолф, додека 23 поени и 9 скокови и 8 асистенции имаше Марк Гасол во таборот на Гризлите. Блейк Грифин постигна 23 поени и 11 скокови за домашната екипа на LA Клиперси, а Крис Пол за еден скок му побегна трипл-дабл учинокот, во кој даде 18 поени, 9 скока и 11 асистенции. За вечера предвидени се само 5 надпревари. Здраво, јас сум Матеј Милошевски, тренирам во Кошаркарски клуб Работнички, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Здраво, јас сум Зоран Мандил, тренирам во Кошаркарски клуб Работнички, а вие гледате МТМ Кошаркарска лига. Здраво, јас сум Давид Аритонов, тренирам во клубот Работнички и вие гледајте МТМ Кошаркарска лига. Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија. Јас сум Предраг Старевски, играм во Кошаркарскиот
клуб КК Томас и гледате вие МТМ кошаркарска лига. Здраво, јас сум Петар Стојановски, играм во кошаркарскиот клуб КК Томас од Тетово и вие гледајте МТМ. Здраво, јас се викам Павел Атанасовски, играм во кошаркарскиот клуб КК Томас од Тетово и вие гледајте МТМ кошаркарска лига. Здраво, јас сум Иван Васовски и тренирам во кошаркарскиот клуб КК Томас и гледајте МТМ кошаркарска лига.